Со буџет од 272 милиони денари, Виница ќе прави нови проекти. Без присуство на опозицијата, која ја напушти седницата на Советот, советниците го изгласаа буџетот на општината за наредната година. 109 милиони денари се предвидени за развојни цели. Значи, во делот на изградба можеме да кажеме дека 86 милиони денари се планирани, од кои што општина Виница ќе партиципира со околу 40 милиони денари. Но освен за развој и напредок на Виница, дел од парите ќе одат и за враќање на затечените долгови. Заклучно со денеска, основниот дуг е 35 милиони 440 илјади денари. Тоа е основниот. Вкупниот дуг, значи, е намален од 100 милиона, за околу 5 милиона е намален, значи, на 95 милиона. И покрај ова, пари општината планира и за нови вработувања. Требаше да кренат на работа, односно беа планирани седум. Е, сега се планира 14. Значи, сега баш ме интересира ставот на колегите од опозицијата, односно на Сонја, на позицијата, односно на позицијата, на Сонја и Митко, кои што беа најгласни во тоа дека општината е превработена. Три си у пензија. Марина Васевска напушти, така ли? Мислам дека тука е веќе малку појасно во тај дел и оставиме простор, доколку сакавме да го распишеме огласот, ќе го распишевме огласот и можеше тие места да ги попуниме. Меѓутоа оставиме простор да видиме дали има потреба. На последната седница на Советот на општина Виница, градоначалникот Димитров реагираше и на реализацијата на програмата за работа за 2017 година. Имено според него, програмата е реализирана со само 15%, а вкупните инвестиции од општинската каса биле 14, иако за оваа намена биле планирани 84 милиони денари. Од овие причини, според Димитров, буџетот за 2018 е многу пореален и скроен за побрз развој на Виница.